Пожарникарите од Штип со показна вежба денес го одбележаа Денот на пожарникарството. На овој ден ја изложивме опремата и возилата со кои располага противпожарната единица. Изведовме две тактичко-показни вежби. Едната вежба беше внатрешен напад на запален објект, а другата вежба беше запален автомобил при несреќа. Според градоначалникот Јорданов, штипската екипа на пожарникари во последните години напредувала многу. Територијалната противпожарна единица е стекната со современа опрема, со ново возило, со најсовремени униформи и опрема за интервенции. Сепак за тоа да продолжи така, потребно е се повеќе пари кои од година во година се намалуваат. Жалосно е тоа што средствата кои што ги добиваме како блок дотации од година во година се се помали и помали и не се доволни да се покријат ниту платите на вработените во територијалната противпожарна единица, а камоли пак да зборуваме за осовременување и за инвестирање во единицата. Градоначалникот и другите присутни на пожарникарите денес им посакаа денови без интервенции.